Добро утро и од мене и добредојавте во најновото издание на магазин. Сигурно го видовте на јавното видео. Денеска ќе имаме чест да го гостиме во нашето студио еден од најтрофејните македонски фудбалски тренери и поранешен селектор на македонската репрезентација, Ѓоко Хаџиевски, кој што има огромно искуство во водење на многу клубови, не само кај нас, туку пред се и во странство. Станува збор за сериозни искуства за кои што верувам дека ќе имаме доволно време, барем од се по нешто да направиме за тоа, но и за пожртвуваноста во неговата професија, долги години настрана од своето семејство, за да фудбалот биде на прво место, ќе ни раскаже денеска во магазин. Започнуваме за многу кратко. Најтрофејниот домашен тренер и поранешен селектор на македонската фудбалска репрезентација. Во моментов веќе две недели е во Скопје, во преговори за неговиот следен ангажман, па додека е на македонско тло, се договоривме да ни дојде во студиото на магазин. Добро ми дојдовте, како сте? Добро ми најдов, ви благодарам за поканата. Долго време не сум бил во Сидел, иначе можам да кажам дека годините кога работев долго во Македонија, многу често бев во вашата куќа. Така, кажав, во моментов во преговори за следниот ангажман, а последен ангажман беше Хата, која ќе се навратите вака на нас за толку многу години, едноставно, ви се верува што се во однос на вашата кариера имате остварено и реализирано? Па, сигурно, никогаш не се надевав дека така долго ќе трае. Јас имав афинитети кон нова професија, со оглед на тоа дека играв долго фудбал, дека завршив факултет за физичка култура, дека определбата беше таму. Иако завршив средно архитектонско и прва година на архитектура, се префрлив на ДИФ, зашто таму ја гледав перспективата моја. А во меѓувреме бевте постојано активен, спортски веќе? Тогаш бев фудбалер, да. Аха. И тешко можев да ги усогласам двете работи. Архитектонскиот факултет бараше целосно присуство на факултет, вежби, немаше време за тренинзи, за отсутствување. А и тренинзите немаше отсутствување. Да, и тренинзите, така. Да, мислам дека најдобро е кога човек работи нешто што го сака, со задоволство го работи, али да се вратам прашањето ваше, не очекував дека толку долго ќе трае. Јас сум 35 години од 88 година јуни, јас сум професионален тренер. Значи, започнавте во Пелестар, во Пелестар, како професионален години, тренер. Да, 3 години. Работев први со млади категории 4 години и после првиот тим го водев 3 години, па дојдов 91 јануар во Вадар, 2,5 години. Тука веќе ме врзуваат, Пелестар ми ја даде најголемата шанса, за која сум неизмерно благодарен на Пелестар. Ја искористив, во Вардар ги направив најголемите резултати. 5 пати бевме прваци на Македонија, 5 години бев тренер, 5 пати прваци, 2 купа и еднаш влегов како тренер со Вардар од втора во прва Југословенска лига. Последната година од Југославија. Па почнуваат ангажманите со фудбалската репрезентација. По отцепувањето од Југославија, со осамостојувањето на Фудбалскиот сојуз на Македонија и на нашата држава, јас станав првиот селектор, капитен, кој ги составуваше сите тие репрезентации, зашто ние почнавме официјални надпревар да играме 94-та година, а ние бевме од 92-та година веќе самостален Фудбалски сојуз, каде што требаше да се формират репрезентации. Тогаш игравме интерни надпревари против новинари, против селекции наши, официјални надпревари на кои имаше и по 8000 гледачи, тие први надпревари. Во Кавадарци се свираше првата химна на македонска фудбалска репрезентација. Македонска репрезентација против новинари. Тоа се и кој победи? Новинарите или македонската репрезентација? Нерешено мислам дека беше. А не беше. Им попуштивте за да нема лоши зборови во медиумите или? Па тие беа одбрани добрите играчи во тоа време. Иако малку имав интернационалци во таа прва
средба, зашто повеќето интернационалци беа надвор, нема е можност да доаѓаат на такви интернет превари. Интернационалците доаѓаат на официални надпревари, на пријателски или првенствени квалификациони, али за такви интерни обично не добиват нова и дозвола од своите клубови во странство. Така што тоа беа први тие надпревари. Покасно отидов во ЦСКА во Софија. Таму сум прв интернационален тренер во бугарски фудбал, во најголемиот бугарски клуб ЦСКА Софија. Па се врати во Вардар, па Војводина, па репрезентација 4 години, Џубил и Вата, па после почнав Грција, Азербејџан по 3 години, 8 години арапскиот свет и се насе се околу 20-тина години во странство, преку 1000 првенствени надпревари во професионален фудбал, што во секој случај е голема бројка надвор од. Кога почнувавте тренер во Пелистар, целевте кон тоа еден ден да бидете? Јас бев амбициозен. Да. Јас бев страшно амбициозен. Живеев за фудбалот, работев. Затоа и мислам дека ги постигнав сите тие работи. Се зборуваше дека во Југославија ретко кој тренер, поготово бев најмлад тренер во Југославија со 32 години професионален тренер во Пелистар, во втора лига. А и ако ми тоа информацијата, последниот председател на тренерска организација на Југославија, да, некаде на 38 години, што е исто така прилично. На 38 председател на тренерски одбор на Југославија, последните 2 години, и селектор на БР представите на Југославија, заменик на Осимбе, практично. Така. Во јаки селекции, што беше, мислам, во таа Југославија, можете да замислите кои фудбалски луѓе и тренери. Ова Југославија имаше преку 200 тренери во странство, кои работеа во големи клубови, ние Југославија имала. Три тренери во Реал Мадрид. Како се продававте од еден за друг клуб? Кој ги поставуваше условите? Кои беа барањата кои што секогаш мораше да ги исполнат клубовите кои што сака да ви имаат како тренер? Па да ви кажам сега нешто. Јас првите години, 15-тина години, можев да бирам. Често обива понуди. Одбав големи понуди, одбав понуди високи трансфери во Германија, во Хилал, најголемиот клуб во Азија во 20 век, од Ријад, во Кина. Али покасно, кога ми влегов во репрезентација 4 години, малку се оддалечив од тој страни фудбал, го губите континуитетот, и нема понуди како ви се сакате вие. Знаете? Па покасно, тука фаќа малце паника сега во која насока тука, се вижи, да, кариерата. Тука веќе и уште една работа има тука. Ние сме држава која не припаѓа во Европска заедница, што значи и за играчите, и за тренерите многу е тешко да влезеш во држави кои те третираат како надвор во Европска заедница. На пример, пред да дојам во вториот пат во репрезентација, имав понуда од Витесе во Холандија, бев недела дена, клубот ме сакаше, меѓутоа федерација не ми даваше зелена карта. Баш затоа, само поради потеклото. Заради тоа, да. И тогаш сватив дека, иако беше огромна желба моја во Европа, посебно во Германија, да се докажувам, видов дека Азија е перспективата. Зошто таму не има проблем за услови. Во светот денес, последните десетина години, мислам дека Америка, Кина и арапскиот свет се трите дестинации најпосакувани за сите во светот. Зошто најпосакувани? Поради, да речам, па и финансискиот дел кој што го има, условите кои што ги вложуваат, или? Најмногу заради тоа. Најмногу заради тоа. Да. Значи, има тепачка кој да биде таму? Па, ако може народски некако да... Па, таму нема криза. Таму нема инфлација. И нормално дека во Европа, ако не ги рачунаме најголемите клубови кои чувствуваат во европски надпревари, секој годин другите клубови таборат. Значи, таборат со проблеми. Не е лесно. Гледаме македонски фудбал како беше порано, како е сега. Тешко некој може да го издржува. Порано имаше, Вадар беше институција, имаше најголемите директори во Македонија, беа членови на правното одбор. Сега не може никој да дава на Вардар пари така
приватни, како да кажам. Така. Може да биде генерален спозор, како беше сам со некој кога дојде, меѓутоа гледате дека не траеше долго тоа, беше многу ова приказка и во фудбалот и во ракометот. Така. Меѓутоа, Варда дојде на ниски гранки, каде што препуштен е, за жал, во нашата држава не се ценат вредности кои што не можат да се створат преку ноќ. Варда е институција која не може да се остави така, да животари, така. Мора да се бори за неја, затоа што поинако гледат постранство кон Вардар, поинако кон другите клубови и доаѓа да комитите со своји иницијативи и финансиски и не знам какви го одржаваат клубот последните години заедно со нормално со новите спонзори кои се влезени во клубот. Така. Последните години не сте многу во Македонија, меѓутоа имате многу пријатели и соработници тука. Во магазин имаме едно мало изненадување. Сакаме да ве запознаеме од другата страна, како еден ваш пријател, односно Јошко Миленковски, кој што е одбојкарски тренер, ве гледа во неговите очи, па ќе се вратиме назад. Ајде. Може? Ајде. Лично пред се со импозантна спортска кариера, имено ја водеше македонската репрезентација во најдобрите денови и до најдобрите пласмани на FIFA листата во време кога беше многу тешко да се постигнуваат врвни резултати, затоа што во сите квалификации противници беа најдобрите европски репрезентации. Тој не е само фудбалски тренер, тој е и мој колега дипломиран професор кој длабоко навлезен во фудбалската проблематика, применувајќи ја на големо и науката во спортот. И иако одбојката и фудбалот се различни спортови, сепак имаат многу допирни точки од научен аспект за кои ние многу често се советуваме и се консултираме. Би го издвоил неговиот престој во Јапонија, каде беше тренер на јапонскиот шампион Џубило Дивата. Ја имав таа среќа да ми организира престој во неговиот дом во Ивата, каде што поминавме незаборавни моменти. И што е најбитно, уште еднаш го осетив, го почувствував целиот негов тренерски квалитет, чувствувајќи го респектот на сите луѓе околу нас. И еден куриозитет, на една негова пресконференција, каде што делеше автограми на неговите фанови, мислејќи дека и јас сум дел од неговиот стручен штаб и јас бев приморан да делам автограми, беше тоа навистина една несекојдневна и интересна случка која ќе ми остане за секојаш во сеќавањето. На матурата на Стефи во Александар Палас ме натера да пеам заедно со нашиот легендарен и драг, за жал починатиот Драган Вучичев, на грчка песна, знаејќи дека зборувам и пеам грчки. Прашањето е дали се сеќава која песна ја пеевме тогаш заедно со Драган Вучич. А инаку и двајцата свириме гитара, многу пати на наши седенки сме се организирале, се свириме, пееме и така натаму. Сеќавам на една седенка заедно со нашите познати Верица Ристевска и Љупчо Ангелов. Заедно свиревме, меѓутоа со трема, затоа што бевме покрај нас имаше навистина двајца наши доајени од областта на музиката. Е, многу добри информации, многу ми се допаѓа она што ни го откри. Јошко е исто така ништо помала вредност стручна и тренерска во Македонија. 15-ти на шампионски титули со Вардар, репрезентацијата на Македонија исто почна со него. Селектор на Турција години е во Турција, во Милипјанго беше 5-6 години тренер, во Грција сега е моментално тренер на ПАОК во Солун и тоа фигурира, беше во Будва. За жал, во нашава држава советите на тие кои што години се надвор и ценети во многу поголеми клубови од нашите тука не се потребни и ние мораме да го бараме нашето празнење, нашето битие во фудбалот, во одбојката надвор. Така да многу ми е драго, а со Јошко сме надвор од професионалната работа, сме многу блиски другари, ние сме од годините кога студиравме факултета за физичка култура блиски до ден денес. Колеги, што бисте го натерале да пее грчка песна? Тоа доволно кажува. Аз кој работеше во Грција, зборува грчки и тој и јас. Прашањето беше која песна ја пее со Драган, кој исто така беше години во вашава куќа.
најголемите, најдобрите емисии ги правеше најпопуларните емисии во Сида телевизија, покасно и во другите, меѓутоа многу ми е жал за него, многу бевме исто така близки. И Драган, и јас, и Јошко зборуваме чисто грчки, па често пеевме овој грчки такви песни. А и тројцата сте веселјаци, ако веселјаци, може така да така, кажам. На многу, многу приредби заеднички, фамилијарни сме пееле. Мимо Тимонис, та матија му, немој да ми ги натажуваш моите очи, беше песната која ја пеат. Добро, е се сети. Да. Пет поени во квизов добиваме. Okay. Интересно, кажа дека додека бевте во Јапонија, со работа имал прилика да посети, а знам дека Јапонија било сосема поразлично искуство од цел станато. Што научивте од Јапонија? Како се живее таму? Дали би можеле таму да функционирате постојано? Па, да ви кажам истинно, уште бев млад тогаш. Македонија беше се за мене. Значи, бев тренер на Вардар, тоа беше привилегија голема. Поготово секој година шампион. Бев со македонска репрезентација во години во кои 98 година бе прогласен за репрезентација со најголем скок на FIFA на листа. Значи, во огромен прогрес, преку 25 играчи заминаја во странство. Направија страшни кариери до денес. Можам да се пофалам дека пола тренери од првата лига на Македонија се мои поранешни играчи кои што почнеа со мене. Беше моменти кога можам да кажам дека и најубавите моменти во моите живот, во мојот живот и во мојата кариера беа поминатите тука во Македонија. Покасно кога заминав во странство, веќе сурова работа, како да кажам. Све има, све можеш, поорганизиран работата, подобра заработувачка, све, али не си дома, не си меѓу своите. И тоа е една голема разлика, како да кажам, од она што бевме тука и она што последните 15 години работам. Јас сум максимално задоволен и третиран максимално. Не би бил толку долго надвор ако не остав резултати и човечки квалитети и резултати. Меѓутоа, пак ќе кажам, жал ми е што моето богато искуство не можев никогаш да опренесам. Јас не се препорачувам никогаш. Мислам сега и после сите овие години. Не сум во некоја перспектива да не знам што. Сега нека работат младите, меѓутоа. Добро е да се консултират во сите држави тие што го имаат поминато ја имаат поминато кариерата со богато искуство се и како потребни за совети. Така, вашата сопруга е докторка, па еден добар дел од вашата кариера постојано ве следеше и беше со вас натаму наму, но последниве години и со незините работни ангажмани мора да биде тука. Како обстојува брак на далечина и имате три деца меѓу останатото? И четири внуци. И четири внуци. Сега, колку сте вкупно? Па, десетина луѓе, три фамилии сме. Да. Цел тим. Да, сега да, сте да, цел футболски, цел футболски тим. Да. Тешко ли е да се функционира на овој начин? Што најмногу за... не достига од нив? Дали добивате пораки дека фалите, недостасувате? Па малку е да се каже тоа, сега фалите, поготово со децата, јас со сопругата сум 40 години во брак за некој месец. Двете керки се со по две дечиња, три машки и едно женско внуче, со кои тој што има внуци знае дека децата со внуците уопште не се разликуваат. Практично, како 7 деца да имаш, и за тоа да ги ставам, плюс, само Катја најмалата е уште соло. Така да, соло, мислам, со дечко, нормално. Так, так. И тој е, на некој начин, во некој момент и дел од нашата фамилија, се дружиме. Сум постојано во контакт на овие интернет апликации, Viber, WhatsApp или таму во арапскиот свет има некои други апликации кои што
дозволуваат гледање. Да, така. И нема многу време за размислување. Цело време сме сконцентрирани кон обврските на младите. Сега двата најмали члена, внуците овај Алекс и Сандро, веќе почнаа да играат фудбал во школата на Ванчо Балески, мојот долгогодишен соработник, помошник со мене, еден од најголемите фудбалери во историјата на македонски фудбал, има своја школа Змија во која Алекс и Сандро играат таму, па сега цела фамилија прати таму. А да спомнам дека Георг, 18 годишен, со 16 почнах во Вардар во први тим. Тој ќе биде по патот на дедо, веројатно. Во хата сега, али со 18 години има многу голема перспектива. Мислам дека не сакам да сум пристрасен сега, али мислам дека има навистина шанса за најголема кариера. Одлично, ме радува што се продолжува лозата на спортските успеси, посебно во фудбалот. Ви благодарам многу, многу брзо ми помина времето. Ама сите следни прашања, следниот пат. Ви благодарам многу шенер за поканата. Па за следниот, не знам кога ќе биде следниот пат, али со задоволство ќе ја прифатам. Ке ве следиме кога ќе дојдете пак во Скопје. Благодарам уште еднаш. Во продолжение пред да одиме со магазин Здравје, колешката Сандра има една добра вест за средношколец од Јан Стојановски од Јаха Кимал, кој што освои злато на надпреварот по физика. Деталите ги гледаме во продолжение. Останете на Сите. Златен, сребрен и бронзен медал. Вака се пофалија македонските средношколци кои беа дел од Балканската олимпијада по физика. Успехот се должи на нивната упорност и желба знаењето која го поседуваат да го пренесат и докажат дека и ние имаме вистински генијалци во оваа област. Јан Стојановски го освои првото злато за Македонија и вети дека тука нема да биде неговиот крај во освојување. Голем предизвик, посебно дека учествувам на повеќе надпревари. Мило ми беше дека успеав конечно злато да освоим на Олимпијада. Ми беше исто така мило бидејќи лани на иста во Олимпијада добив најдобро сребро веднаш по златото. Па затоа имав малку и очекување барем да го повторам минатогодишниот успех, па ми беше мило што успеав злато да освоим. Па јас имам голема среќа дека повеќе луѓе ми помогнале. Од голема помош биле и професорите на природно-математичкиот факултет, што цело време ни држаја припреми, предавање и вежби на факултетот. А понатаму и од училишниот професор Станише Велко Викеде. Тој исто така ми има одржано многу часови и ми има помогнато за осознаа многу нови работи во физиката. Олимпијадата беше одржана во хибриден формат додека учество земаа над 50 ученици од различни земји. Препорачувам упорност и вежбање, секако за секој надпревар. Има првин да започна за тие што не започнали со општинските, па регионалните, државните надпревари, тој ред надпревари. Никогаш да не биде надпреварот да биде целта, туку осознавањето на физиката да биде целта и уживањето во тоа. Надпреварот да не биде тој што одлучува дали било успешна годината или не. Мене ми е задоволство нели што покажува дека сиот тој труд вложен во физиката, нели учењето, не бил залуден. Овој надпреварите сите се има осмислени се во тој стил да потекнуваат деца да изучуваат физика, но секако тие исто служат и за многу училишта меѓународни ги гледаат како признание за дали децата вистина се способни во физиката, математиката и слично, па за уписи во факултети се исто така битни. Големо е задоволството што покажуваме дека достојно можеме да се надпреваруваме со држави каде многу се вложува во образованието и да бидеме први помеѓу држави кои се многу поголеми од нас. Почитувани гледачи, продолжуваме со делот на менет за здравје. Кои се најчести срцеви аномалии кај бебиња и кај деца? Како се третираат и што после интервенцијата? Мој денешен гостин со кој што ќе разговараме на оваа тема е доктор Владимир Чадиковски, детски кардиохирург во Аџи Бадем Сестина. Доктор Чадиковски, добре дојдовте во магазин Здравје. Добро утро. Во Аџи Бадем Сестина, односно во установата каде што работите, имате јубилејна 300-та кардиохирушка интервенција кај дете. Што значи тоа и колку всушност ви дава потик и мотив дека може да бидете уште поуспешни? Па добро, мислам, она баше јубилејна 300 операција, беше 300 третмани на деца до сега, претежно добра, мислам, една од работите кои што можам да потенцираме, што скоро 70% се бебиња под 10 килограми,
кој што го прави центарот уште поозбилен во однос на третманот на овој тип на аномалии. Можам да потенцирам, бидејќи на вистина во овие 10 години поминаат повеќе од 1000 операции, во Аџибаден се веќе 300 деца третирани со тешки срцеви мани. И така, на вистина е едно убаво чувство, бидејќи успеавме да направиме еден озбилен центар во склоп на болницата, озбилен одел со кој што на вистина мислам дека сме онака не само гордост на болницата, туку и на државата. Така. Јас да ги повикам и нашите гледачи дека може да се јават во живо и да постават прашање до нашиот денешен гостин. Доктор Чадиковски, во моментов дали имавте некоја потешка интервенција кардиохирушка и како се пациентите, малите пациенти? Па добро, веќе ги третираме сите деца со сите можни срцеви мани. Почнавме со екстракорпоралната циркулација, со ЕКМО машините да ги работиме, кој што е онака баш предизвикувачки. У моментот имаме сега на оделот 7 бебиња, од кои што 2 деца се со најтешките срцеви мани, тоа е хипопластично лево срце, едното дете е веќе екстубирано. Почнавме со хибрид процедурите, веќе интензивно последните години и пол. И мислам дека на добар пат сме. Мислам да ги третираме сите деца, бидејќи веќе регионално Косово, веќе 50-ина бебиња имаме оперирано само од Косово, кои што предходно немале никаква можност да бидат оперирани, така да мислам тоа што ни беше и целта да станеме еден регионален дел, центар за овој тип на аномали, да успеавме. А споменавте најтешки комплексни интервенции, меѓутоа еве да разграничим, односно да ни биде појасно, кои се најчести срцеви аномали кои што се јавуваат кај бебињата и кај децата? Па, се ситуација тоа што напоменав, главниот проблем е што ние претежно сме преокупирани сега со новородени деца кои што ги имаат најтешките срце и мани, веќе имаме листа на чекање за деца кои што имаат, да кажеме, некаква полесна форма, има 5 градации на срцевите мани. Ние последните, можам да кажам, 2 години ги имаме претежно све од 4 и 5 степен. Најчести срцеви мани се отворите на предкоморите и коморите, кои што имаат можност, на, народно кажам, се пазариш со време, али и тие треба за некој време да се интервенираат, имаат повеќе начини на решавање на тие отвори. Во детската кардиохирургија има негде околу 180 диагнози. Тоа го прави затоа едно од најтешките гранки, има негде повеќе од 250 хирушки техники за решавање на истите. Многу е мултидисциплинарно, многу е врзана со зависи не само од хирургот, туку зависи од целен тим. Ја во неколку наврати сум кажал, дека ние се овде седиме, има некој кој што се грижи за тие деца во болницата, така да тоа е за мене најголемиот, да, најголемиот успех е баш тоа. Мислам дека тимот што го формиравме е најголемиот успех. Пред да продолжиме, имаме гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до водителката и ценетиот доктор. Ви благодарим. Имам едно прашање до докторот. Кај мојот внук, јас сум баба на едно внуче од 8 месеци. Диагноза со отворен диктус артериозус. Ме интересира, ова е прегледана во државна болница, кардиолог, како би го затворил отворот докторот кога би дошле во Систина? Сакате да знаеш дали е неопходна хирушка? Кој полесен начин, зашто ни кажа ја, може хирушки, може преку нога да се напре. Па ме интересира на што би се одлучил докторот да се изврши. Так, ви благодариме за јавувањето. Благодарам за... Или ја кажа диагнозата бабата? Да, тоа е еден отвор кој што нормално треба да се затвори после некој 20-тина дена, месец дена од кој ќе се роди детето. И... тој отвор по голема количина на крв од аортата, од крвниот сад, влегува во белите дробови. И има неколку подпрашања кои што сега не успеав да ги подпрашаме. Прво, има отвори кои што се несигнификантни, значи немаат никакво значение на срцето. Значи, ако е тој многу мал, е 1-2 милиметра и не прави оптеретување на белите дробови, тогаш не се препорачува ништо, едноставно се чека и се гледа понатака како тоа ќе се развие. Да речеме, сега имаме едно бебенце, баш наредната недела треба да го оперираме од дуктус. Се работи за бебе кој што е 5 месеци, кој што веќе има оптеретување на белите дробови обсежно.
Постојат два начина за затварање. Сите последни истражувања кои се направени, каде е главен проблем, кога се работи за под една година. Кога се прави интравенозно, како што каже и господјата... Тоа сака да праша она која од овие две опции значи, ми ја избрале. По мене сите под една година, бидејќи тоа се последни истражувања направени, каде е проблемот? Проблемот е кога ќе влезете преку феморалната вена, за да влезете го затворите тој дуктус како со федер, коилинг се вика, проблемот е што е тоа се прави во катарациона сала. И принципот е кога ќе се навлезе да се затвори тој, постои голема можност кога се збори за многу мало бебе да направи перфорација, да колку и да е вешт интервентниот кардиолог, може да направи дупка на каналот и веројатноста да се организирате да го спасите дете од крварење огромен степен на смртност има. Не можете толку брзо вие све да се организирате од катерациона сала да отидете во операциона сала. Сакате да кажете треба да почекаат со бидејќи 8-месечно. Проблемот е све што е под една година. Ако има оптеретување, јас сум повеќе за оперативен кој ќе ги ставите на кантар ризиците и бенефитот од тоа е зошто бидејќи кога идете оперативно се оди со не се оди од напред, се оди од страна, се прави многу мал рез. Меѓутоа, ако нема оптеретување, треба да почекаат. Се следи, само нема ништо. Али ако има оптеретување, тогаш јас до една година препорачувам оперативно, бидејќи е многу побезбедно. А се работи за многу мал рез, се прави интервенцијата, се затвора тоа и вие за 5-6 дена сте дома. Се надевам дека нашата гледачка, бабата е задоволна одговорот и дека ќе направи предпоставам дополнителни истражувања. Значи, мора системски да се одговори на ова прашање, бидејќи има многу подпрашања. Али по принцип постојат два метода. Над една година веќе кој има дуктус, апсолутно јас стојам на тоа интервентно да се затвори да нема, али под една година мислам дека ризикот е преголем за се ризикува за толку мало бебе, да. Имаме уште еден гледач на линија, повелете во програма сте. Повелете, ве слушаме. Една левата комора на срце е тромб. Какво е решение? Што треба да се направи? Ако може уште еднаш да повторите, не го слушнавме прашањето? А синот е 45 години. Добро. Па најдено му е на левата комора на срце, има тромб. Што треба да се направи? Да ми одговори докторот. Така, ви благодарам за јавувањето. Не е во доменот на детска кардиохирургија, ми ги претпоставувам. Па најчесто треба да се направи дополнителни инвестигации. Прво не знам на кој начин е откриен тромбот, ако е само ехотомографски откриено, тогаш мора да се направи дополнителни инвестигации од типот на компјутеризирана томографија, можна и катетеризација и да се види која е причината за тромбот. Пред се најчесто се хемостатски проблеми, значи проблеми со хемостазата, така да кокафето и тромб, дали е тромб, така да малку е по најверојатно ќе требаат и дополнителни диагностички процедури кои што можат. Доктор Чедиковски, спомнавте дека најмногу сте нели фокусирани кај новороденчиња. Што значи рана диагностика и дали всушност имаме случаи по породувањето дете со нели со таква вродена срцева аномалија веднаш да заврши во операциона сала? Толку брзо не, али најчесто за 7 дена да. Значи претежно бидејќи и тоа е брзо во секој случај. Да, ама мислам дека ме прашате дали одма, така, али не, на принцип претежно сега се повеќе развиваме бидејќи имаме колеги со повеќе колеги од повеќе институции кои што работуваме со таа фетална ехотомографија и што ми е драго бидејќи голем број на деца веќе од старт знаеме дека ќе се родат со одредена мана и брзо интервенираме, значи да не може да се направи никаква грешка во однос на бонусна диагностика и така натака, на некој начин одма го зијаме бебето кај нас и почнуваме со сите можни испитувања од 3D реконструкција на срце, компјутеризирани томографии, катетеризации. Бидејќи проблемот кај детските аномалии никош не иде една мана, значи они се комбинација на повеќе мани и вие ако не добиете комплетната морфологија на срцето како и да направите операцијата, едноставно гледате дека детето не може да исклучи од интензивна нега. И тука може да има некаков пропуст, бидејќи има само еден тако, кој што рече господјата, еден дуктус да има од нерешен од една страна, ви го пореметува целиот постоперативен третман. Значи, затоа и претежно секогаш 5-6 дена проаѓаат по пораѓање додека добиеме правата слика како да го третираме детето. И што всушност значи раната диагностика? Раната диагностика значи дека, например, ако имате дете кој што е дуктус зависно, пример, значи он има одреден број на мани кои што се големи, поголем број на мани, каде што како што рече господјата, кај незе треба се затвори дуктусот, кај други деца треба да остане отворен дуктусот, за да може да живее.
И во таков момент, ако вие му се затворите, дуктус нема да стигне до болница. И тогаш му даме посебен лек да го држиме дуктусот отворен, за да може детето да живе, додека ние го третираме хирушки. Така да, зато ви кажа, премногу е комплексно ова студентијан проблем да го објаснам, али е по принцип. Големата слика е дека што побрзо дојде кај нас, за да можеме да го испитаме, тоа е подобро, подобар е третманот и исходот после тоа. Секако. Имаме гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до доктора. Ми благодариме. Сакам да... и до вас, секако. Сакам да поставам едно прашање. Тромесечно ми е детето. На два месеца се констатира шум на срце. Најавен. Од доктор Марина во Ремедика. Поред неа, причината за шумот на срцето е Не, ве слушаме, во програма сте, повелете. Нагли пораст на детето. За два месеци пораст на 12 сатима и на когенатива предиспозиција. Дали треба понатаму дополнителни анализи, проверка, евалуација и така на. Шум на срце поради преголемо растење. Па, се, тоа не можам да го потврдам, али по принцип сите тие шумови најчесто се, оние најбенигни, кои што ги кажуваат, се на предкоморите, бараат следење. Значи, повторно ќе кажам, еден од главните моменти кои се работи за отвори, дали се работи на предкомори, комори, дали се работи за одредени стеснувања и така натака, главниот проблем е срцето да не отече. Значи, ако има отекување на срцето, зголемување, дилатација на срцето, тогаш имаме проблем. Значи, и тој отвор што е безазлен, ако понатака во животот му представува да тоа доведува до негова дилатација, зголемување, тогаш мора нешто да се интервенира. Пример, тие безазлени шумови најчесто, во 90-95% случаевите, завршуваат без никаков проблем во животот. Но кај 5%, ние да речем имаме, и тоа е еден од главните дебати што се поставуваат, кој да ги оперира во возрастните пациенти со срцеви мани, кои што текот на животот ги имале, не се затворили и така натака, дали треба прават адултни, возрастните кардиохирурзи или детските кардиохирурзи. Имавме неколку пациенти на кои што, ако имате отвор на предкоморите, кои што сега ги работевме негде на 40-ни години, 40, 35, 40 години, главниот проблем за инсулт во глава, така кажен инфаркт во глава, е се отвори на срцето. И кој ќе дојдат кај нас и кој ќе кажат на млад човек дека има инсулт, прво што проверувате, проверувате срце. Значи, гледате дали има отвор во срцето. И а тоа се решава интервентно, не се, најчесто во 99% не се оперира, туку се ставаат амплацери или народно кажани тие чадорчиња што ги викаат, и на тој начин го решавате проблемот. Значи, може да имаат по неколку инсулти и да има последици, а да не знаете дека усвари главниот проблем доаѓа ради тој безазлен отвор кој што го имале во младоста, не се затворил, и најчесто е проблематично ради тие притисоци, ако гњурат, пример, тогаш се потенцираат. Ако сакаат да гњурат, тогаш дополнително прави проблем тој отвор. Од оно што го кажувате, во секој случај имате многу комплексна патологија. Па не, мислам, прашање може да милиарда работи, така да сваме така, онака. Да вклучиме уште еден гледач, повелете, во програма сте. Ало? Да, повелете, ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Ве поздравувам вас и вашиот гостен. Благодариме. И би сакала едно прашање до докторот Владимир Цадиковски. Повелете. Иде покасно гласот, затоа чекам да... вака, намалете, значи, го телевизорот и ве слушаме. Да, вака, значи, јас имам син кој е 30 годишен. Значи, тоа беше пред 30 години, кај нас уште не беше толку развиено кардиохирургијата детска. Детето, значи, на годинка кога имаше, покажа дека има аномалии. Беше кај доктор Писевска, она е веќе почината, на кардиологија детска, и не испратија во Бугарија, и таму детето, значи, на годинка дена е оперирано, отворен му е градниот кош, операцијата од 1001 остана живо, ошто така, тоа си тешки операцији, тоа е пред 30 години. Иначе, синдром на Вилијамс има мојот син, тоа е многу редок синдром, тоа е мускулатурата заслабната на сите органи. Е, сега он е здрав, прав, све што може в мускулатура, што беше све се, овај, поправихме тоа, по доктори со операцији. Е, сега сакава да го прашам доктор Владимир за едно прашање.
синот мој нема никакви проблеми со срцето, пошто тоа му беше стесната аортата и фактички во Бугарија, во Софија, во болницата, му беше проширена аортата, за да може за да работи, нели, срцето нормално и он за да обстои. Забранете му алкохол, цигари, тоа све нормално, спорт активен. Е, сега ме интересира нешто, дете во пред 2 години из чиста мира почна мене да ми качува притисок. Јас го однесов моментално во приватна болница и ми каже дека срцето, како срце си е супер, дека операцијата е супер. Меѓутоа, кога бевме во Софија, него му најдоја дека има 2 бубрега, не, 3 бубрега и 2 легенчиња. Сакам да го прашам докторот, уште таму не се била, дали има шанси детето да го качува притисокот од тој проблем или не, затоа што до сега никогаш немал повисок притисок, а сега реке пие апчиња за притисок. Така, така, јас ви благодарам за прашањето. Колку ова е поврзано со дополнителните, нели? Синдрома Вилиамс е навистина едно, онака, ние имаме едно детенце го следиме со синдрома Вилиамс, тие се најшокантни за интервенција деца, бидејќи се многу склони на стенози. Значи, буквално, од да влезете вие да го оперирате дете со синдрома Вилиамс, е интервентните кардиолози, единствено од неколку диагнози кои што им е страв да влезат во интервентни процедури, се баш синдрома Вилиамс, а тоа се, значи, имаат, може нагло да стеснат крвните садови кои што охранат срце, да направи инфаркт и да престане да чука. И ние имаме детенце кој што го следиме веќе подолго време и он е убаво си се развива, што е право. Има потреба за одредена интервенција, но се уште гледаме колку што можеме да, повторно кога ќе кажам, да си спазариме со време малку покасно да го работиме. Притисокот кој притисок, знаете, доаѓа од милион причини. Значи, тоа што има 2 бубрега не значи ништо. Бидејќи и таа проблематика доста ја имам работено, така да мора се направат одредени испитувања за да се види причината за притисокот, иако тоа од тоа на господјата што кажам, најмалиот проблем е ако има притисок, бидејќи има лекови за тоа и, мислам, ја пијам лекови за притисок, мислам, нема човек во држава што не пие. Но треба да се види, бидејќи од тоа што го напомена, не знам конкретно што е работено на ортата, дали е работена валвулата на ортата, клапата, или е работено над аортата, над валвулата или под валвулата, така да тоа се дополнителни пропратни работи кои што мора да се проверат, али притисокот кој притисок, мислам, може да не кореспондира со болеста на детето, али треба се провери. Мислам, да, вака е она е неопходни, така. Многу е комплексна аномалијата, оно вака се нормални, мислам, све е тоа супер, али унатре срцето е на темпирана бомба која што мора да се следи. Така. Баш затоа и ви кажав, тоа е едно од децата кои што ние ги детенце кои што веќе можда година, скоро какви две, скоро 2 години го следиме. Базари тие причини гледаме колку што можеме повеќе, бидејќи стравот да влезете на бајпас и да го оперирате е огромен, да го еднашка може све да престане од самиот синдром. Така. А доктор Чадиковски, бидејќи сме при самиот крај на емисијата, еве како последно прашање, имаме нели рана дијагностика, интервенција, постоперативно, колку вие деца кои што имале нели срцеви аномалии и тешки операции може да се враќаат во нормален живот? Па ја пак ќе напоменам, еве како што викате за крај, мислам дека бидејќи со вас еве колку време веќе се знаеме и сме работеле и повеќе се следите нашата работа со години, еден од најголемите успеси кои што ги имаме за овие 10 години што поминавме све, начално сите можни, бидејќи почнавме буквално од нула, е тој постоперативен третман каде што ние навистина сега ни е дигнат на највисоко ниво и затоа резултатите се многу подобри. Бидејќи навистина има деца кои што имаат, не можеме сите да ги спасиме, но бројката навистина многу помала. Но вие многу често знаете да објавите на социјалните мрежи слики со дечиња на 4 на 5 години кои што сте ги оперирале пред не знам извесен период кои што изгледа доста среќно. Да, ја имаше најдраго ми се дека е посебна, многу ги сакам деца со Даунов синдром, тие ми се слабост, дури не знам дека да пример за од кога сме започнале, 37 деца со Даунов синдром ја ме оперирано во Македонија за овие 10 години, кои што предходно воопште никој не ги ни оперирал. И таа ми е од најдрагите фотографии, успеавме да собереме некои 10-20 дечиња што ги имаме работено со Даунов синдром. Така да, борбата продолжува. Мислам, веќе сварно сме влезени во една рутинска фаза, што ми е многу драго и јас се надевам
Ја стално викам, не знам дали мојот пат е правилен или не е правилен, дали е добар или лош, но мене ми е драго дека направив еден пат за едните генерации кои што мојата кариера ќе заврши или овака или онака, мислам за некој так. Време, али младите генерации мислам дека ќе имаат можност да влезат во еден прав систем и ова да продолжи понатак. Да. Доктор Чадиковски, јас ви благодарам што бевте наш денешен гостин. Ви посакувам успех во вашата работа и за убави работи и да ни бидете следен гостин во магазин Здравје. Фала ви. Фала ви. Поканата. Она што сега следува е блокот реклами, па се враќаме во студио. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание на магазин Здравје. Се гледаме повторно утре во истото време со тема повреди на главата. До тогаш имајте убав ден, чувајте го вашето здравје и гледајте Сител. Довидување.